Sasha Uzunov od radio programa 3-3-Z tuka vo Мелбурн. Господин Иванов, против тебе се водеше една гнасна расистичка кампања во македонската медија, водена од светскиот новинар Борјан Јовановски од Бога Романот Бранко Тричковски. Моето прашање е, господин Иванов, дали имаше притисок од американскиот дипломат Хојт Брајан Ји за да му го дадеш мандатот на господин Заев? Тоа беше и помина. Остана документирано и архивирано. Кој го интересираат детали, може тоа да го побара во архивата на кабинетот на председател. Значи, постои притисок против тебе? Доби закани? Тоа може да ми го кажат тие кои се надлежни за тоа. Благодарам.